Власта и опозицијата цврсто вкопани во своите ставови околу законот за јавното обвинителство. Се чини дека ниту пораките на еврокомесарот Јоханес Хан, како и на американскиот помошник секретар Филип Рикер, законот да се донесе со заеднички договор, не ги помести позициите на двете страни. И председателот на собранието Тала Џафери, иако најавуваше дека од понеделник ќе го стави предлогот на власта за законот за јавно обвинителство на дневен ред, сепак тој е оставен за поодморите. Џафери со ова им остави време на власта и опозицијата да постигнат евентуален компромис до 27 август, за кога е ставен на дневен ред со европско знаменце и поскратена постапка. Од СДСМ бараат од опозицијската партија да го дискутираат предлогот во собранието и да го поддржат. Доколку навистина се искрени во заложбата за воспоставување на систем во кој што навистина ќе владе правото, ако се искрени дека сакаат да направиме таа рамка, тогаш треба да го подржат законот. Концептот на ваквото законско решение е добар, впрочем и релевантните меѓународни институции и фактори го оценија како сосема добар и прифатлив како почетна основа за која што ќе разговараме во собранието. ВМРО-ДПМН и денеска повтори дека за нив не е прифатливо решението што го нуди СДСМ и велат дека за неколку дена нивниот предлог ќе биде целосно завршен. Сепак немаат дециден одговор дали нивниот предлог закон ќе го достават на разгледување на собраниска седница или пак, како што најави вчера и премиерот Зоран Заев, дека доколку нема конструктивност од опозицијата за отворените прашања, ќе треба да се организира лидерска средба. Предлогот на опозицијата е обвиненијата поднесени до 30 јуни 2017 од специјалното јавно обвинителство да преминат во надлежност на јавниот обвинител, а постапките почнати после рокот државниот јавен обвинител да постапи согласно законот за кривична постапка и мислењето на Врховниот суд. За нив е неприфатливо актуелните обвинители на СЈО да бидат дел од обвинителството за организиран криминал. Сите обвинители од дувлото на непотизам, наречено специјално јавно обвинителство, кое што во моментов е такво какво што е, каде што работат снаи, ќерки, синови, внуци, роднини, пријатели на обвинителите и на СДСМ, треба да се вратат во матичните обвинителства, односно институции од онамо кај што дошле, па дури потоа да конкурираат доколку исполнуваат услови и доколку се квалитетни. Премиерот Заев деновиве нагласи дека предлогот на опозицијата СЈО да се претопи во јавното обвинителство е прифатено и дека очекуваат ВМРО-ДПМН да го поддржи законот. Еврокомесарот Јоханес Хан во четвртокот, а ден потоа и американскиот помошник секретар Филип Рикер порачаа дека овој закон е клучен за добивање датум за преговори и дека опозицијата мора да покаже конструктивност.